Брендот Орсе утре ќе ја промовира новата есенска колекција во просториите на Сити Мол во Скопје. Имено ова е каталогот од новата колекција или пак новите парчиња женска облека кои ќе можат еве женската популација да си ги погледаат и воопшто може би да си одберат дел од гардеробата. Од она што можам да го заприметам, има различни видови на облека, за различен вкус, за различна пригода и за секоја возраст. Навистина голем број на различни видови на женски парчиња кои ќе можете да си ги одберете. Имено, промоцијата започнува во 10 часот изутрина, ќе трае до 22 часот, се до затворањето на Трговскиот центар Сити Мол, а малку повеќе детали во продолжение ќе ни објасни Билјана Вранич, менеджер во Орсе. Добре дојдовте. Добро ве најдов. Втор пат во вашето студио. Да, предпоставувам, добро кажав околу промоцијата. Да, супер. Супер кажавте се. Значи, утре организираме настан за совршен модерен почеток на есента на сите наши купувачи. Настанот е во продавницата Орсе, во Скопје Сити Мол, на првиот кат. Ќе имаме организирано еден убав амбиент во продавницата, релаксиран, се со цел да ја презентираме и да ја доближиме новата есенска колекција на нашите купувачи. Како е планирано да трае целокупната промоција? Почнува, споменав, од 10 изутрина, преку текот на целиот ден, нешто наслушнав, црвени килими? Да, да, црвени килими, коктел маса, убава музика, се еден релаксиран амбиент, еден убав шопинг дей за сите посетители. Доколку немаат резервирано некој план за утре, еве може да не посетат, топло ги посетувам. Ќе имаме, целта е да ги инспирираме нашите купувачи со новата есенска колекција, со трендовите за, како што кажав, добар, совршен, модерен почеток на есента. Организирано е утрешниот ден, ќе дозволиме и попуст од 20% на целата нова колекција. Реален попуст. Реален, да. Секогаш не се реални попустите. Нашите купувачи тоа си го знаат и постојано не го коментираат тоа. Но убаво е да подсетиме. Да, да. Дека секогаш се реални посетите, попустите на целата нова есенска колекција. Инаку, целта е да на денот на настанот утре купувачите дополнително ќе добијат и ваучери кои што ќе им носат и дополнителни попусти од 20% до средината на октомври, така да ќе си се покријат со се што ќе им биде потребно за наредната сезона, нормално по пристапни цени со дополнителни попусти кои што ги нудиме. Тоа кога ќе имате еден ваучер со 20% попуст во џеп, па во било кое поминување или да, кога имате можност, да, можете да се искористите. Да, затоа што ние нонстоп добиваме нова роба, нови колекции, нонстоп имаме оптимум некој од нешто ново да се случува во продавницата, така да на купувачите ќе им биде достапно тоа да си го дозволат со попуст, со ваучер од 20% попуст. Колку се важни за воопшто граѓаните, за посетителите, за купувачите едни вакви видови на ивенти, каде што на ете во одреден дел од денот им давате една промоција или пак доближување на брендот и воопшто на парчињата облека до граѓаните. Па да, во Македонија мислам дека фали ваков начин на презентација на нови колекции, што е ново, што е ин, што е тренд во светот на модата. И мислам дека вакви анимирани амбиенти во продавницата на купувачите, мислам дека им се добро дојдени, поготово во Македонија, бидејќи ние два пати годишно организираме вакви ивенти и промоции правиме постојано на новите колекции, пролет, есен, зимската колекција ја промовиравме на истиот начин, така да се доближува на еден посебен начин. Тука е дистрибуцијата на новиот каталог, кој што, нели, ќе ги инспирира дополнително купувачите, што може да си дозволат и да си одберат за следната сезона. Бидејќи есента, сите ја менуваат гардеробата и треба дополнителни парчиња за поладните денови. Нашата нова есенска колекција е со топли бои, природни материјали,
Тука е неизоставениот флорал принт, кој што е застапен оваа година. Внимателно се имаме додатоци на чипка, на бисери, кои што даваат еден модерен и романтичен изглед на секоја жена која што ќе дојде во нашата продавница. Модерен стил може да си дозволи. Што е она што ќе биде тренд оваа есен кај женската гардероба? Кај нас трите колекции се различно раздвоени во продавницата. Имаме бизнес колекција за шик и тренд изглед, бизнес изглед. Имаме парти колекција која што е наменета за нели посвечените моменти. Имаме оние кежуал лук парчиња кои што се лесно се комбинираат во сите комбинации, се достапни. Како што кажав, флорал принтот, топлите бои, пастелни бои, природните материјали се голем адут за нашите производи, секако по пристапни цени и плюс со ваучерите и со вие акции кои што ги правиме, се стварно. Па не се бадила, ама се одлична можност за секоја жена, бидејќи ние жените за шопинг сме, како велат, на единствен спорт кој што се занимаваме шопингот. Да, се нахранува малку повеќе женското его. Да. Повеќе се троши женскиот или машкиот џеп? Јас мислам женскиот. Неприкосновени се жените за шопинг. Какви се или па што најмногу сакаат да купува еве женската популација? Повеќе посериозна гардероба, може би повеќе кежуал, повеќе официјална. Што е она што најмногу се... Зависи од потребите и од стилот на животот. Бизнес колекцијата одлично се троши кај нас во нашата продавница, бидејќи мислам дека сме и меѓу единствените кои што нудиме вакви парчиња, кои што даваат еден елегантен или дрескот, задолжителен дрескот кој што имаат купувачите, може да одберат кај нас одлични комбинации, при тоа да изгледаат и модерно и тренди, а да не биде тоа премногу класично. Значи боите, дезените, моделите, комбинациите, се сите од целата колекција, сите парчиња се компатибилни едни со други, така да многу лесно можете и да се дополнувате во текот на годината или да се избирате сосема нови парчиња за да изгледате секогаш шик. Тоа е за бизнис делот. Парти колекцијата е исто така, природни материјали имаме, чипките се од 100% памук, кои што даваат исто повторно, ќе кажам, еден модерен и тренд изглед, иако е нели свечена приликата, и тие кежуал парчиња се секогаш најмногу се трошат, бидејќи лесно се комбинираат, секојдневни се, меѓутоа не се како чипката. Не се, не. Меѓутоа, малку по имаме памук, волна во новите колекции, да, така да, ако не е чипка, е друг природен материјал, да. Да, обично вака од искуство, граѓаните повеќе ги посетуваат продавниците и брендовите кога има одредени парчиња гардероба на промоција или пак со попуст, или пак во континуитет, оние кои што имаат потреба, не гледаат многу дали има период промоција, попуст или пак некое намалување на цена. Во принцип сите сме среќни и весели кога ќе начекаме нешто на попуст, меѓутоа секако зависи од потребите, има купувачи кои што постојано лојални купувачи наши кои што постојано не посетуваат и постојано ја обновуваат гардеробата од нашата продавница. Меѓутоа, попустите се секогаш добродојдени, особено вакви акции со 20% попуст, со подароци, имавме пред две недели со подароци за секоја сметка, така да секогаш се пријатно изненадени. Едноставно, целта е да имаме задоволни купувачи и да бидат, да повторно се вратат и повторно да уживаат во изборот на производите во продавницата на Орсе. Тоа ни е секако целта и затоа постојано организираме или ивенти, или акции, каде што можат да имаат купувачите плюс бенефит од купеното парче. Да, може само да ги информираме граѓаните дали со текот на времето или пак со месеците, со годините, околу посетеноста на брендот Орсе и што е она што дали веќе се стекна една навика за доаѓање, за купување, за посветување или пак поминување на одредено слободно време во рамките на
на овој бренд за да се одберат одредени парчиња облека? Урсе е релативно нов на македонскиот пазар, меѓутоа тоа не значи во рамките во светот е добро познат бренд, има преку 360 продавници и сме добро познати на поголем број од нашите лојални купувачи, веќе не знаат, ги имаат набавувано производите надвор од Македонија. Меѓутоа имаме и купувачи кои што со сега се запознавме, тие ни станаа наши лојални купувачи. Реално за година и пол ние веќе имаме некоја база, сериозна бројка на лојални наши купувачи кои што постојано не посетуваат и кои што станавме нивни прв избор кога ќе им треба дополнување или избор на нова гардероба. Помлада или повозрастна генерација? Она средна генерација од 30. Нашиот таргет е од 27 до 28 па до дальнек, нели? Меѓутоа мислам дека најголемиот пик кај нас е околу 30-та и 35-та број година, бидејќи броевите кај нас е по германски стандард, што е многу исто важно, бидејќи одговараат на тој таргет и на таа популација која што е од 30 до 35 години. Што е важно кога се обликува една дама, па и машката популација, како да ги скомбинира парчињата облека? Па најважно е да се чувствува удобно. Нашите парчиња тоа со сигурност го дозволуваат, бидејќи секогаш моделите, изборот на материјалите, деталите кои што се во нашите колекции се многу, имаат голем избор, голем асортиман во таа иста колекција, така да многу лесно може да се искомбинираат и секако да се чувствуваат пријатно во тоа што го носат и да се тоа они што се, а не слепо да следат модата и нели затоа што е нешто модерно да го стават на себе, а да не изгледат оригинално. И во принцип женственоста секогаш превладува при изборот и сугестиите кај нас што им ги даваме на нашите купувачи. Да, да се чувствувате убаво, но и воопшто и да личи на целокупната конфигурација на точно, да, на телото. Бадијала, ако носите нешто што велите модерно, а... Не, да, тогаш не е тоа тоа, не сте тоа вие. Не е тоа природно. Да, да, не е природно и одма се препознава. Барем мажите тоа многу лесно го препознаваат кај жените. А и жените кај мажите? А и жените, да, обратно, секако. И вие, обшто, ако не сте од оваа бранша, ако нешто не стои како што треба, тоа е... Јас добро сум искомбинирал. Да, супер. Тоа е стварно вкус. Тоа е стварно вкус, сепак ја кажам, на некого нешто што е добро, на некого не. За вкусовите не се коментира, не се зборува, така да секој си се осеќа добро. Кои се комбинации на бои? Може да се направи некоја комбинација? Па, кај нас исто комбинациите, колекциите се во компатабилни бои во спектар од 5 до 6 бои, кои што лесно се комбинираат и лесно се избираат. Значи, во принцип, тоа самата колекција ја има искажано, ја има направено, има направено главниот избор. Во сега, во момент, многу ни се и новие топли жолти бои, плавата боја, марин плавата боја, црвената боја, повторно во некоја по загасите вино боја варијанта, така да има. Есента ни доаѓа. Да, есента ни доаѓа. Супер, утре со почеток во 10 часот наутро, па се до 22 часот до затворањето на Трговскиот центар Сити Мол. Не заборавајте да бидете дел од Црвениот килим или пак да го посетите брендот Орсеј, кој што се наоѓа во рамките на овој Трговски центар и да бидете дел од целокупната промоција на есенската гардероба која ќе биде таму изложена и да си земете по некоје парче за тоа што ќе има и попуст. Билјана Бранич, да, благодарам. Фала на поканата, ги очекуваме сите наши купувачи да добијат инспирација за, како што кажав, совршен почеток на есента, модерен почеток на есента. Супер, убаво кажано, како за крај, ние ќе продолжиме поратаму со останатите совршени.